Новиот извештај говори дека имаме тенденција на зголемување на детската сиромаштија, која за жал за првпат се појави 2013-та и таа е меѓу првите три најзастапени потреби проблеми со кои се сочуваат децата во Македонија. Од вкупно 20.762 дојави во минатите 26 години, навистина е загрижувачка ако последниве 6 години детската сиромаштија е на меѓу првите три најзастапени проблеми. Детската сиромаштија сама по себе отакува директно на психофизичкиот развој на детето, на изложеността на детето од опасности да биде грабнато, киднапирано, трагувано, да се злоупотреба неговиот труд, да питачи, да не биде вклучено од раната детска возраст во предучилишно воспитание и образование. Многу е важно државата сериозно да се зафати со решавање на детската сиромаштија, да одвојува буџет, да има бенефиции за оваа ранлива категорија на семејства, за да можат децата да стекнат одредени животни навики, да се обезбеди обувки, облека и децата кога се вклучат во градинка, помалце ќе ги имаме на улица и помалце ќе гледаме деца кои питачат или заработуваат за семејствата. Секако тука во тој пакет опфаќа и вработување барем на еден од овие семејства и кров над главата. Само на тој начин ќе дојде подобар живот за децата во Република Македонија, Македонија ќе ги исполни стандардите кои се очекуваат од подпишувањето на Конвенцијата за правата на детето. Ќе биде одговорна како држава и ќе им помогне на децата да се реши проблемот со сиромаштија, неписменост и злоупотреба на детскиот труд. Што такви други бројки значи новиот извештај? Новиот извештај покрај детската сиромаштија, ќе имаме појава на меѓувртичко насилство, која е, за жал, се повеќе застапена во основните и средните училишта, семено насилство. Бракоразводните постапки се исто така проблематични, затоа што децата го доживуваат тоа многу трагично, а родителите не знаат да излезат и да го, би рекол, менаджираат излегувањето од брачната заедница да бидат функционални родители по развод. И ни се доверуваат за она што го трпат во семејството кога имаме караници, недоразбирања меѓу родителите, а секако и кога ќе дојде до разлог, чувствуваат вина дека се и тие придонеле за тоа што се случува во семејството. Многу е важно исто така да се напомене дека училишните психолози и педагози треба да работат со оваа ранлива категорија на деца, за да ја сватат состојбата дека таа се случува, дека тоа е појава, тренд, кој за жал не може да се стопира, но може да се надмине со почитување на детската личност и со функционално родителство по развод.